давам совет, дефиниција на поим индивидуа за духовна исполнетост. Никој да не асимнува, паметен човек, интелектуалец, само критичен, никогаш предрасуди вистински, а не дволичен. Јазико коските ги крши, осети го титоно, не на физику, со на психата припагат броно. Бонтоно е култура на добро однесување, а манипулацијата нова спротиставување. Дали гледаш ти во тебе, како гледам јас во себе? Дволични пички, газолижач, имате поздрав, кој вебе, генго, индивидуа, цврста личност и карактер. Спасувам своји луѓе да не пропаднат во катер. Живот острица кошило, некој поминало шо било, некој поблаго отмет, некој трошка место леп, за некој филм од бета, за другите ке гинам. Се давам целосно на парчиња, нека ме скинат. Рапот ни треба, рапот ни роди верба, во животот сум индивидуа и прва нерва. Обиена првата слика во него, јас како звучам, додека се цепате, јас седам и учам. Рапот ни треба, рапот ни роди верба, во животот сум индивидуа и прва нерва. Обиена првата слика во него, јас како звучам, додека се цепате, јас седам и учам. Рапот ми значи, толку животот ми плаши, со болка и тага, крмам од место, нема да се мрднам, јас ке бидам тука, за секогаш во вашите умови понекогаш, ако нека пукнат душманите, јас не сум од пишманите, туку од пратените. Кои стојат на земјава и со се се борат вои на светлината и на мракот. Младоста ја поминав некаде долу во паркот, за да докажам дека за рапот ке се борам, не само со тоа што творам, туку и на терен и во борба. Не ми треба позадина, ниту пак творба. Ке одјебаат, послем се можат да сторат, но ке горат и таму ке пекаат, во пеколот ле лекаат, проклетата болка ке ја изедат. Ни треба рапот, ни роди верба, во животот сум индивидуа и прва нерва. Обиена првата слика во него, јас како звучам, додека се цепате, јас седам и учам. Рапот ни треба, рапот ни роди верба, во животот сум индивидуа и прва нерва. Обиена првата слика во него, јас како звучам, додека се цепате, јас седам и учам.